Стоян Шангелов от Достоинство. Избори на 5 юни не треба да има. Избори на 5 юни не смее да има. Избори на 5 юни не смееме да дозволиме да има. Изборниот датум не смее да се определува однапред, но и не треба да се разлекува до недоглед. 6 до 12 месеци се доволно време за да се создаде колку толку нормална демократска атмосфера за одржување на фер и кредибилни избори. Идеално би било кога одеднаш би се одржале локални, парламентарни и председателски избори следната пролет. Достоинство предлага до тогаш да се формира експертска влада, составена од некомпромитирани, врвни и искусни професионалци од соодветните области. При тоа, сите членови на оваа влада да бидат повозрастни од 64 години. Мандатот на оваа влада да биде првенствено за нормализирање на состојбата во државата и нормализирање на состојбата во институциите и создавање на атмосфера за одржување на фер и кредибилни избори. Аболицијата мора да биде повлечена, но при тоа не треба да забораваме дека имаме председател со спорен легитимитет, па оттаму и самата аболиција е спорна и препорачувам нашите врвни правници да ја разгледат и оваа можност. Од разговорите кои што ги објави лидерот на опозицијата, можевме да слушнеме дека последните избори и парламентарни и председателски беа се, но не регуларни. Сите ние овде од оваа говорница дадовме разни предлози, некои конкретни, некои обшти, тоа е добро и лесно, но не треба да заборавиме дека доколку не беше лидерот на опозицијата Зоран Заев, ние денес немаше да седеме овде, а Груевски непречено ке владееше со неговите криминални методи. Затоа треба да дадеме една обшта доверба барем на стратегијата која што ја води неформалниот лидер на опозицијата. За тактиката секупат треба и мора да се разговара. За крај, имаме едно барање до лидерот, неформалниот лидер на опозицијата да притисне и да го повтори неговото барање за трансформирање на Македонија во една изборна единица. Само тогаш, кога Македонија ќе биде една изборна единица, ќе може повторно да биде воведена демократија во нашата држава. Ви благодарам.